40 години по завршување на сојузната младинска работна акција Плачковица 78, ветераните на собир. Во Штипскиот мултимедијален центар денес се собраа околу 250 учесници од сите градови на Македонија. Во тоа време ние бевме, градевме со душа, со верба и знаевме што работиме, за што работиме на акција. На одбележувањето на овој значаен јубилеј присуствуваше и бригадирот Босна и Херцеговина. Оно што би и помина. Тоа што било и поминало го носиме во нашата меморија. Мене овде ми беше убаво, јас бев овде 2 години. Беше овде лепо, јас сум бил овде 2 години. Денешниот собир ги врати акцијашите во еден за нив преубав период на дружење, но време кое е многу поразлично од денешното. Разжалостен што тоа со промена на системот се загуби, а би апелирал до младинците, до останатите структури, да се најде начин младите да се дружат, бидејќи сепак знаеме во кое време сме, дружењето фали на сите, особено на младите. И кај сите гледам расположение дека и се надевам дека од идната година ќе почнат некакви први акции, макар нека траат и 2 недели, но младите генерации да видат, а ние да им пренесеме искуство како било. За акцијаштвото повторно да заживее, штипјани веќе преземаат конкретни чекори. После 30 овој месец ќе ги свикаме акцијашите од нашата општина и ќе го формираме здружението. Се направени сите акти, статут, програма за работа, ќе го регистрираме и ќе почнеме со нашите активности кои ги зацртавме уште пред 2 години. Инаку, пред точно 40 години, над 3000 акцијаши од 60 бригади од цела тогашна Југославија 4 години го градеа патот Штип-Плачковица, во должина од 43 километри.